Министерката Радмила Шекеринска се соочи со нејзиниот нападјач Панче Ангелов во судница, првпат покрвавиот четврток во собранието од 27 април. Но Шекеринска не слушна. Дали човекот кој насилно ја влечеше за коса и ја удри од пот, се чувствува виновен за насилството? Неговиот адвокат по службена должност рече дека првпат се сретнува со Ангелов, кој е правно неук и бара одложување со цел да му ги објасни правата. Шекеринска вели дека ќе биде трпелива за ово одложување, но за целосна правда мора да бидат казнети и нарачателите на крвавиот четврток. Насилството кое што се случи на 27 април мора да биде казнето, за да никогаш не се повтори на никој во Република Македонија. Мислам дека сите оние насилници кои што беа платени или изманипулирани да утепаат, да убијат, да повредат новинари, пратеници, граѓани на Република Македонија, мора да сватат дека некој ги искористи и ги втурна во вршење на сериозно кривично дело. Шекеринска очекува дека и пратениците кои ги отворија вратите од собранието, Крсто Муковски, Јохан Трчуловски и Сашо Василевски, ке седнат на обвинителна клупа. Да бидам искрена, одговорноста сметам дека е многу повеќе кај оние кои го организираа настанот, оние кои што ги организирале сите овие луѓа, оние кои им дозволија и им овозможија да влезат во собранието, отколку само кај оние кои први удрија по нас. Обвинителката Наташа Годжовска во обвинението истакна дека Ангелов бил во првата група која влегла во собранието и заедно со најсилните и најнасилните луѓе се упатил директно во пресалата. Најпрво му упатил закани на лидерот на СДСМ Зоран Заев, потоа ја нападнал Шекеринска, а фрлил и шише кон други пратеници. За насилствата кои ги сторил, му се заканува од 3 до 10 години казна затвор. Покрај приклучување кон кривичниот прогон на Ангелов, Шекеринска и Заев најавија и оштетно поверување.